Вестина Канал 8. Успешно помина последната аукција за продажба на градежно земјиште што ја организираше Општина Кочани. Се очекува во Општинскиот буџет да бидат остварени приходи во висина од околу 120 000 евра. Последната објава за продажба на градежни парцели што ги понуди Општина Кочани предизвикала одличен интерес кај граѓаните, поради што оценка на првите луѓе на локалната самоуправа е дека таа е успешна. Се лицитирало за 31 плац од вкупно понудените 49, од кои најмногу интерес имало за парцелите за изградба на викенд кукина Пониква. Успешната аукција беше повод градоначалникот Ратко Димитровски да организира пресконференција, на која се пофали дека Општинската каса ќе се наполни со дополнителни приходи, при што изнесе детали за продаденото земјиште. Од 23 локации понудени за изградба на викенд кукина Пониква, отуѓени се 21 парцела, сите над местноста викана аеродром, значи на територијата на Општина Кочани, и на надавање да се постигнати цени од 71 денар до 550 денари по метар квадратен. За парцелата за изградба на комерцијален објект хотел со компатибилна класа на намена со површина од скоро 6000 квадратни метри квадратни е постигната цена од 313 денари за метар квадратен, значи минимално над почетната цена од 283 денари. Од понудените 7 на јавното надавање се отуѓени 3 парцели за лесна индустрија и малко стопанство во местността Викано Трчевик и Белски дол. Димитровски рече дека продадени се и 6 парцели за индивидуално домување, што се наоѓаат на улиците Ѓорче Петров, Ката Мокрејка, Орце Николов и Бранко Пендовски. Од целата аукција се очекувал вкупен приход од околу 120 000 евра, од што најголем дел ќе влезат во општинскиот буџет. Се очекува сите средства да бидат уплатени заклучно со 24 декември, бидејќи тогаш истекуваат 15 дена, со што ќе се оствари приход од 7 милиона 330 000 денари, од кои 80% или 5 милиона 870 000 денари ќе бидат приход на Општина Кочани, а остатокот на сметка на буџетот на Република Македонија. Поради добрите резултати од продажбата и изголемениот интерес за купување градежни парцели, Димитровски рече дека до крајот на годината Општина Кочани планира да спроведе уште една продажба на градежни парцели. Ваквото забрзано продавање било со цел да се запази рокот пред почетокот на изборите во април. Викендов во Виница се одржа 31-от државен противпожарен квиз. Најдобри во категоријата кадети беа учениците од Неготино, а кај јуниорите победи екипата од Струмица. Основното училиште Гоце Делчев од Виница викендов беше домакин на 31-от државен противпожарен квиз, чиј организатор е Противпожарниот сојуз на Македонија. На надпреварот, во кадетска и јуниорска конкуренција учествуваа 12 екипи од Обштинските противпожарни сојузи од државата, како победници од регионалните надпревари. Во конкуренција на кадети, првото место го освои екипата од Неготино. На второто место, со минимална разлика во поените, се најде екипата од Виница, а третопласиран беше Обштинскиот противпожарен сојуз од Свети Николе. Кај јуниорите пак, најдобра беше екипата од Струмица. На второто место се најде противпожарниот сојуз од Крушево, а членовите на екипата од Делчево го освоија третото место. Председателот на противпожарниот сојуз на Македонија Никола Николов рече дека сите ученици кои учествуваа на квиз над преварот покажале одлични познавања на заштитата од пожари. Посебна благодарност тој упати до домакините за одличната организација на настанот. Задоволството ми уште поголемо заради тоа што Виница е дел од сите овие 31 противпожарни квиз над превар, значи секогаш организирала квиз над превари, била активна во сите сфери, резултатите сите ги знаеме, некој од нив може да ви даде пример за останатите општински противпожарни сојузи. На недобрите три екипи во двете категории, организаторот на квизот им додели признание и награди. Инаку, државниот квиз надпревар се организира во функција на популаризирање на пожарникарството и заштитата од пожари, како и за едукација на населението, омасовување на доброволната противпожарна организација и подигање на јавната свест за заштита од пожарите. Интензивно се реализираат подготовките за новогодишниот концерт на Основното музичко училиште Ристо Јуруков. Традиционално и годинава ќе се одржи во последната седмица од декември.
Околу 200 ученици и нивните наставници од музичкото училиште Ристо Јурков од Кочани се вклучени во подготовките на традиционалниот новогодишен концерт. Во моментот, во тек се засебните проби со инструменталистите, како и пробите со хоровите и оркестрите, а се шие и гардеробата. Годинава, новогодишниот концерт ќе се одржи по 15-ти пат, со што потврдува дека станува традиција и еден од препознатливите културни белези на градот. По завршувањето на подготовките, представите за учениците и граѓаните стартуваат од почетокот на идната недела. Веќе во текот на следната недела од 21-ви започнуваме со представите за училиштата и граѓаните. Како информација за граѓаните, вечерните представи ќе бидат на 24 и 25 декември, значи четврток и петок со почеток во 19 часот. Исто така би сакала да ги информирам граѓаните дека цената на билетот за влез од ова година е 150 денари. На концертот покрај сегашните ќе настапат и поранешни ученици во Кочанското музичко училиште, како и други надворешни соработници. Докажана со својот квалитет и годинава, програмата нема да има драстични измени. Годинава концертот ќе биде под тема подарок за вас. Така сметавме дека како 15 годишен настан во општината од страна на музичкото училиште, еве новогодишниот концерт го доживуваме годинава како подарок за сите оние кои што ќе бидат таму и ќе не проследат. Посебна благодарност покрај локалната самоуправа сакам да искажам до компанијата Ината, која еве и годинава по трети пат се јавува како генерален спонзор на новогодишниот концерт. Дневните представи на новогодишниот концерт за учениците ќе се одржат од 21 до 23 декември, додека вечерните за граѓаните се во наредните два дена. Представите ќе бидат во салата на Центарот за култура Бели Мугри, каде ќе се продаваат и влезните билети. Во Основното училиште Раде Кратовче се одржува обука за наставниците од оделенска настава во рамки на проектот Растаме со екоресурси. Во обуката се вклучени нивни колеги од градот Пазарджик од Република Бугарија. Оделенските наставници од Основните училишта Раде Кратовче од Кочани и Свети Климент Охридски од Пазарджик, Република Бугарија, се вклучени во петдневна обука, што е дел од проектот Растеме со екоресурси, што се реализира во двете општини. Проектот е финансиран преку програмата Erasmus Plus, а носител се Општина Кочани како лидер партнер од Македонска и Општина Пазарджик од Бугарска страна. Освен тоа, вклучени се и невладините организации и локална акциона група од Кочани и Сдруженијето за економски развој од Пазарджик, кои треба да дадат експертиза во областа на обновливите извори на енергија и во областа на едукативниот дел. Целта на обуката е да се обучат за користење на Web2 алатките, тоа се отворени образовни алатки кои што ги има на интернет и се бесплатни и се достапни секому. И преку овие иновативни наставни методи, наставниците да можат да ги инкорпорираат содржините од областта на обновливи извори на енергија, енергетска ефикасност, заштита на животна средина, исто така во наставните содржини. Значи целта на, нели, генералната цел на проектот е истовремено зголемувајќи и јагнејќи свеста за овие обновливи извори на енергија, енергетска ефикасност, да кај учениците паралелно да се искористат овие иновативни наставни методи. Наставниците ја оценија обуката како корисна во изведувањето на наставната програма. Ги споивме знаењата на двете групи на наставници и со тоа се надевам дека ќе постигнеме подобри резултати кај учениците, тие ќе се запознаат со природните богатства кои што можат да ги искористуваат и обновливите извори на енергија. Научивме многу нови работи, како да работиме со Web2 и новата платформа Edmodo, што ќе ја користиме понатаму. Тоа ќе биде нешто ново за нашите ученици, но и ние како наставници ќе научиме како економично да ги користиме изворите на енергија, затоа што недостатокот од енергија е проблем на современото општество. По обуката за одделенските ќе следува обука и за предметните наставници по математика, физика, биологија и хемија, што ќе се реализира во училиштето во Пазарджик. Инаку во ТЕК е изработка на стратегија за вмрежување во рамки на образованието на двете општини кои се партнери во проектот.
Во Центарот за култура Бели Мугри се одржа хуманитарен концерт на етногрупата Монистра. Собраните средства од продажбата на влезниците се за помош на Ленче Манова од Кочани. Продолжуваат хуманитарните активности за собирање парична помош за лекување на Ленче Манова од Кочани. Во рамки на тие напори, а по иницијатива на Општина Кочани, во Центарот за култура Бели Мугри се одржа хуманитарен концерт на етногрупата Монистра. Средствата што се собраа од продажбата на влезниците ќе бидат наменети за медицинската интервенција што нашата сограѓанка треба да ја има во Загреб. Од локалната самоуправа се задоволни од одзивот на граѓаните и од тоа како помина целиот настан. Ние се одлучивме на групата етногрупата Монистра, бидејќи тие продуцираат квалитетна музика која што немаат прилика кочанчани да ја слушнат во секое време, па ете, токму нив ги повикавме за овој хуманитарен концерт. Средствата ќе бидат наменети за лекување на нашата сограѓанка Ленче Манова. Се надеваме дека посетеността беше задоволителна и концертот помина во најдобар ред. Пред публиката во Кочани, групата Монистра се представи со дел од материјалот од првиот албум, а имаше и ексклузивни за прв пат изведени нумери, што наскоро ќе се најдат на вториот албум. Станува збор за преработки на традиционални македонски ора и песни, но дел од композициите беа изведени во оригинал, онака како што пред многу години биле снимени за музичката продукција. Иако навистина на теренот може да се најдат многу малку живи информатори кои што познаваат таква музика, но постои се уште. Значи, секој кој што е заинтересиран, односно сите кои што се занимаваат со таа професија, зборам за етномузиколози, етнокоролози, можат да најдат таква музика на теренот. Секој кој што ги прифаќаме радо овие покани, сепак се работи за нечи живот, треба да се спаси со нашиот концерт. Не можеме да го спасиме, но секако можеме да придонесеме за да биде полесно за таа личност, бидејќи се работи за млада личност. Навистина, не беше драго што можевме да бидеме тука. Јанушевска додаде дека без разлика кој е поводот за концертите на Монистра, па дури и кога се хуманитарни, групата дава се од себе за незините членови да се представат во најдобро издание. Хуманитарен спортски надпревар се одржа викендов и за помош на Методи Митев. Како граѓанска иницијатива, настанот го организираа средношколците од СОУ Лјупчо Сантов. Професорите и учениците од Средното општинско училиште Лјупчо Сантов викендов одиграа ревијален надпревар во мал фудбал, а настанот имаше хуманитарен карактер. Се организираа по иницијатива на група ученици, чија желба била да му се помогне на нашиот сограѓанин Методи Митев. Собраните пари од продажбата на влезниците од надпреварот, иницијаторите ги намениле за потребната операција што тој би требало да ја има во Република Кина. Организаторите на надпреварот оценуваат дека граѓаните на Кочани покажале хуманост, за што потврда е бројот на продадени билети. Крајшка посетеност, очекувавме малку повеќе народ, ама секако собравме повеќе пари од колку што дојдат. Според средношколците од Лјупчо Сантов, резултатот од надпреварот и не е најважен за целта за која тој се одигра. При тоа, упатија повик до граѓаните, посебно до младите, да се вклучат со своји активности и во рамки на своите можности да му помогнат на Митев да замине во Кина, со што ќе му овозможат повторно да застане на нозе. Да се признае Дедо Мраз во фантазијата на децата е целта на новогодишната представа Снежана и Дедо Мраз, која што премиерно беше одиграна во неделата во Центарот за култура Бели Мугри. Снежана и Дедо Мраз е насловот на театарската представа која што премиерно беше одиграна во неделата во Центарот за култура Бели Мугри. Темата и целта на представата е да се признае Дедо Мраз како лик што постои и во кој што треба да веруваат децата за да им биде поинтересно за нова година и Снежана и Дедо Мраз да бидат дел од животот и фантазијата на децата. Јас сум Мила Велкова и глумам во улогата Мира. Целта на представата е да се верува во Дедо Мраз и да се заштити со закон. Јас многу добро доживеав представата, сум глумала и порано, но сакам и натаму да глумам и би било добро да има вакви представи пред нова година.
Јас сум Милена Глигорова и имав улогата на Снежана, т.е. Снегулка. Таа беше сопруга на Дедо Мраз, Снежна кралица. Ова улога многу ми се допадна затоа што беше навистина интересно да се долови низината динамичност, беше ми мощно комплициран лик и секако мощно важно, бидејќи за нова година Снегот е добре дојден како символ на нова година. Јас сум Стефан Богданов. Оваа година исто како и минатата, во глуме во улогата на Дедо Мраз и пораката е дека ако се верува и во Дедо Мраз и во Снежана, дека тие ќе бидат дел од нашиот живот и затоа всушност тие и доаѓаат за да ги признаеме и ние како дел од нашето секојдневие и доколку доволно силно ги сакаме, ќе ги видиме. Јас сум Магдалена Иванова. Јас прв пат учествувам за нова година во представа. Улога сум Снегулка и многу ја сакам новата година, затоа исто така го сакам и снегот. Новогодишната представа е насловена Снежана и Дедо Мраз од Слободан Вуканович. Поздрав за дечињата, за новогодишните, за божикните празници и традиционално за нова година Центарот за култура Бели Мугри прави едни весела игра, да ја наречам ова представа, забавна игра во која децата се дружат, се забавуваат, а истовремено и ги поздравуваат публиката и сите гости кои ќе бидат присутни. Инаку, представата беше прикажана за децата од детската градинка Павлина Велјанова, а во наредните два дена ќе биде одиграна и за учениците од основните кочански училишта. Снежана и Дедо Мраз ќе погледнат и децата од соседните општини Чешиново, Облешево и Зрновци. Недам краден во петокот го наполни ресторанот Аледар, каде што одржа целовечерен концерт. Преполн беше и ресторанот и летната тераса, кога освен кочанци на забава со поп-звездата, дојдоа и гости од други градови од државата. Од ресторанот најавуваат богата новогодишна програма со гости од балканската и македонската музичка сцена. Преполн беше ресторанот Аледар во петокот, кога настап имаше поп-звездата Недам краден. Пред присутните гости ги отпеа незините најпознати хитови. Пред камерата на Канал 8, пејачката ја откри тајната како да се остане со млад дух и во 70-та деценија од животот. Не сум ја прв пат. Не, јас сум. Не сум за прв пат во Кочани. Јас многу пати сум била во вашиот град и во Виница и околината. Тоа е народ кој што многу ја сака музиката. Темпераментни луѓе сакаат да пеат, да се забавуваат. Публика која што може само да се посака. Во однос на изгледот, немам некои посебни тајни. Само не сум некоја која што многу јаде, пие или се дрогира. Мора да се води сметка за изгледот. На мене нема ништо вештачко. Внимавам на исхраната, вежбам и многу работам. Работата е лек или шифра за младоста. Ние жените не смееме да јадеме се што е вкусно, не смееме колачи и чоколади, а повеќе јадам салати и риба. Инаку во подготовка е новиот албум, има многу добри песни во него и претходните што ги издадов како синглови, така што ќе биде добар и забавен албум. Од ресторанот Аледар најавуваат богата програма и гостување на познати пејачи во текот на целиот месец декември, како пред новогодишна забава. Следни гости се група Амајлија Бенд од Пробишти в петок и Мартинијан Кириловски в самота на 19 декември. За време на викендов добра забава понуди и дискотеката Аква. Настапи познатата Гоца Тржан. И младите и повозрастните се забавуваа во саботата навечер кога во дискотеката Аква настапи атрактивната Гоца Тржан. Таа ги отпеа незините хитови, а сите во еден глас пее ја со неа. Забавата траеше до доцните вечерни часови. Јас сум први пат во овој дел од Македонија. Прв пат сум во овој дел од Македонија и морам да признам дека имате прекрасна земја и се ми се допадна тука, имате добар град и луѓе. Тоа што го забележав е дека имате и добра кујна и тука има многу пријатели, така што се чувствувам како дома. Понеделник снимам спот на мојата нова песна со наслов Градска кучка.
чија што промоција ќе биде на 16 декември, така што имам многу работа, се подготвувам за новогодишен настап и скијање со семејството. Но еве пред се е мојата нова песна која што ќе има многу интересен спот. Оваа година ќе скијам малку на Капауник и малку во Австрија, но знам дека и вие тука во Македонија имате добри скијачки терени, така што нестрплива сум и да пробам и тука да скијам. За нова година ќе настапам во хотел Галерија во Суботица, ќе биде гламурозен настап. На 1 јануари ќе настапам во Златибор, а за Божиќ во Даниловград, така што имам многу работа и не знам како ќе постигнам се. И од дискотеката Аква најавуваат богата програма во текот на целиот месец декември со гостување на познати пејачи од балканската музичка сцена. На 25 декември во Кочанската дискотека ќе гостува познатиот Адил. Добра забава дискотеката нуди и за време на прославата за нова година. И за крајот вестите спортските информации. Викендот во Кочани се одржа првиот гимнастички куп на Македонија. Организатор и домакин беше клубот за гимнастички спортови Кочани, кој беше и апсолутен победник на надпреварот. Најдобрите 50 на гимнастичари од 10 клубови од Македонија учествуваа на првиот куп во гимнастика што викендов се одржа во Кочани. Во спортската сала на гимназијата тие ги покажаа своите вештини и се надпреваруваа за освојување за едно од признанијата. За севкупен победник е прогласен домакинот и организатор на купот, клубот за гимнастички спортови Кочани, чии членови освоија најмногу први места, а на крајот машката екипа беше прогласена за најдобра. Во женска конкуренција пак екипно победија гимнастичарките од клубот за гимнастички спортови Партизан од Битола. Гимнастичарката Јана Николова, членка на Кочанскиот клуб, ја понесе титулата најдобар поединец на купот. Од Федерацијата за гимнастички спортови рекава дека се задоволни од постигнатите резултати и од целата организација на надпреварот. Федерацијата за гимнастички спортови на Македонија првпат одржува ваков куп. Тоа се донесе на извршен одбор одлука и не погрешиме, бидејќи Кочани е со традиција, има даено многу гимнастичари, многу познати гимнастичари и гимнастичарки. И затоа некои награди денеска доделивме ние како федерација. Организирањето на овој надпревар е во многу нагорно ниво. Се гледа од самата организација, самите луѓе што тоа го организираат, благодарение значи на председателот, благодарение на луѓето околу, сите што учествуваат во оваа организација, на Илија Николов кој несебично се труди и дава спонзорство за федерацијата. Се надевам дека ќе има уште повеќе луѓе што ќе прават вакви добри работи. Организирањето на првиот гимнастички куп се совпаѓа со обележувањето на 105 годишнината од постоењето на гимнастиката во Кочани. Тоа беше повод од страна на Федерацијата за гимнастички спортови на поголем број заслужни поединци кои во минатото дале свој придонес за нејзиниот развој да им бидат доделени награди и признанија. Одржувањето на купот беше последниот настан во рамки на програмата за надпреварување на Федерацијата. Виница беше домакин на меѓународен турнир во ракомет за кадети. Организатор беше ракометниот клуб Торо Спорт, а на надпреварот покрај домакините учествуваа и ракометери од Скопје и Благоевград. Меѓународен ракометен турнир во кадетска конкуренција викендов се одржа во Виница, а организатор беше домашниот клуб Торо Спорт. Во спортската сала капетан Кирчо Димитриов се надпреваруваа младите ракометари од Виница и Скопје, како и гостите од соседна Бугарија. Турнирот доаѓа како продолжување на активностите на ракометарите по завршувањето на првиот дел од првенството во кадетската лига на Македонија, а организаторот најавува дека се планира тој да стане традиционален. Ова е прв меѓународен турнир што го организира ракометниот клуб Торо Спорт од Виница. На турнирот учествува екипата на кадетската екипа на Металург од Скопје, исто така и ракометниот клуб Интер од Благоевград, од соседна Република Бугарија. Се надеваме дека ќе остане како традиционален. Наредната година ќе имаме повеќе учесници, имаме најава за тоа. Гостите учесници искажаа задоволство од организацијата на турнирот и од условите за надпреварување што ги понуди домакинот. Добри услови имаме, да децата да се дружат, да играат, да напредуваат. Првиот надпревар го одигравме ние со Интер од Благоевград. Резултат 20-13. Не останува да изиграме уште со домашинот. Меѓутоа резултатот не е во прв план на овој турнир.
целта ми е сите деца што се во мојата екипа да играат и од утакмица во утакмица да бидат подобри. Ова е добро и за градот Виница, за развитокот на ракометот, посебно во градот и во Источна Македонија, што повеќе вакви турнири има и по можност секој викенд би можеле да се организираат вакви во другите градови. Иако целта на овој турнир, како што рече Матлиевски, е децата да се дружат и преку надпревар и забава да стекнуваат нови искуства, знаење и пријателства, сепак на крајот неговите млади ракометари покажаа најмногу знаења и го освоија првото место. Временската прогноза беше последната информација во вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Следете на и на нашата веб страница kanal8.mk. Довидување.